Штипјани добија уште едно место за пешачење и возење на велосипед. Асфалтиран е вториот дел од пешачката патека во штипската населба Осми ноември. Истата е продолжена за уште 3,5 километри, се до населбата Балканска. На овој начин граѓаните ќе можат да се рекреираат, да спортуваат и да уживаат во живописниот предел по целото течение на река Брегалница, истакна градоначалникот Захариев. Целата патека води покрај реката Брегалница, еден живописен дел, поминува, значи, близу касарната, потоа ја минува населбата Населје или Македонка. Тука ќе има пешачки мост, каде жителите од населбата Македонка ќе можат да доаѓаат веќе во градот преку оваа патека и да пешачат. Потоа патеката продолжува се до мостот кај населбата Балканска. Ќе добиеме нешто убаво, затоа што не имавме река, а всушност таа река никој пат не ја доживеавме како наша блискост. Нареден проект со кој река Брегалница ќе го промени својот лик е уредувањето на речното корито по примерот на река Отиња. Идејата ни е Брегалница правиме проект да уредиме по принципот на Отиња, значи да имаме зидано речно корито од двете страни, ќе биде максимално проширена, за да утре кога ќе дојдат големи води, да не дојде до поплавување на сите овие содржини кои ги правиме за уживање. Тоа е изводливо. Проектот ќе оди од влезот на реката Брегалница во населбата Осми ноември, па се до бањата Кежовица. Капацитети имаме, искуство имаме, желба за работење имаме, ентузијазмот не попушта. Битно е исто така да нагласам дека со регулацијата на реката Брегалница, ние во наредниот период ќе заштитиме многу значајни објекти кои ги градиме, а тоа е пред се стадионот, градскиот стадион и спортско-рекреативниот центар Брегалница, кој наскоро ќе изникне во модерен центар, каде ќе имаме базен, ќе имаме содржини кои се од рекреативен дел за водените спортови. Изградбата на пешачката патека по должината на река Брегалница, почнувајќи од Штипско Ново Село па се до населбата Балканска, е финансиран од буџетот на општина Штип. Останува уште реализација на третата фаза од патеката, која ќе води до населбата Стар Караорман.